Во рамките на преземањето активности за намалување на социјалните проблеми, освен социјалната помош, во голем број држави е развиено и социјалното предприемништво. Бизнис Академијата Смилевски преку најразлични активности ги актуализира овие мерки кои се долгорочно одржување на капацитетите преку самоодржување. Во контекст на тоа беше и денешната трибина за социјалното предприемништво, односно социјалните, економските и академските предизвици. Во основа тоа е соработка меѓу јавниот сектор, приватниот и непрофитниот сектор со цел да се реши проблемот со невработеността и сиромаштијата. Во пракса конкретно значи кога наречиме на поголема група на граѓани, еве да ги поинтересно е младите, се невработени, немаат иницијатива, не преземаат никакви предприемачки зафати, едва и чекаат да се вработат во јавен сектор, односно во општина, во државни служби. Социјалното предприемаштво треба да поттикне одреден проект со кој ќе ги мобилизира, ќе ги охрабри младите луѓе да преземат или некои лични ризици, дека светот мора и на нив да се ослони, а не тие постојано да се ослонуваат на некои други генерации. Придобивките се во интеграцијата. Социјалното предприемаштво треба да ги интегрира сите други, сите заинтересирани страни. Значи има невладени организации кои се занимаваат со млади, кои се занимаваат со невработеноста, приватен сектор исто така кој има интерес, наречиме многу фирми бараат квалитетни работници со кои ќе градат иднината на таа фирма. Од друга страна, па јавниот сектор, општината, државата има интерес да функционира и економскиот систем, луѓето да се вработени, да не бараат социјална помош, да не бараат некои други бенефиции. Така што тоа е интерес на сите, а социјалното предприемаштво треба да обезбеди таква интеграција на сите тие сектори. За постепено решавање на проблемите треба да се донесе посебен закон за социјално предприемништво. Каде што постојните решенија за некој аспект од други закони да се стават на едно место и да се регулира на единствен начин оваа мощна, здрава и долгорочно одржлива обществена активност. За реализирање на тој закон исто така треба и корисно се донесе една стратегија за развој на социјалното предприемаштво, каде што ќе се утврдат приоритети кои што сега и со овие услови може да се остварат, меѓутоа и услови што треба да се создаваат за да може на подолг рок да се намали социјалата во нашата држава. И од аспект на она што е наша функција, да се поттикнат форми на меѓуинституционална соработка во високото образование, каде што сите високообразовани организации и научни истражувачки ќе дебатираат, ќе нудат решение на државата и на правните субјекти што порационално овој процес да се тера во иднина. Во Македонија го има социјалното предприемништво, но многу малку и треба уште да се развива.